Војната во Украина и санкциите кон Русија силно ќе удрат врз македонската економија, ќе забави растот на бруто домашниот производ на 2,7%, предвидува Светската банка во најновите пролетни прогнози. Последната проценка беше лани кога се очекуваше македонската економија да порасне 3,7%. Прогнозите можат да се влошат доколку се пролонгира војната во Украина, предупредуваат банкарите. Доколку се пролонгира војната во Украина, ќе продолжи намалувањето на надворешната побарувачка, зголемување на цените на стоките и енергијата и доцнење на инвестициите. Ова сценарио би резултирало со уште понизок раст и пониски приходи, како и зголемени барања за фискална поддршка и пораст во трошоците за финансирање. Светска банка прогнозира дека инфлацијата годинава ќе биде 5,5%. Инфлаторските притисоци, особено храната и цените на енергенците, ќе ги зголемат трошоците на живот и најпогодени ќе бидат ранливите категории на граѓани. Ќе се продлабочува јавниот долг кој годинава ќе достигне 62,7%, а во наредните две години над 64% од БДП. Фискалните трансфери, ненаменските субвенции и широките даночни ослободувања, како и честите промени на пензиската политика со значителни фискални импликации, не се одржливи и може да ја нарушат макроекономската стабилност, предупредуваат банкарите. На среден рок, земјата да ги врати јавните финанси на одржлива патека и да го насочи својот фокус на решавање на структурните предизвици, како што се опаѓачкиот човечки капитал, продуктивноста, миграцијата, слабите регулаторни рамки, лошата конкурентска политика, независноста на судството. За наредните две години Светска банка очекува македонската економија да забележи растот 3,1 и 3,2%. Снижена е проекцијата за растот на земите од Западен Балкан на 3,2%. Најголемите ризици за регионот според Светска банка произлегуваат од можните прекини во снабдувањето со природен газ и нафта, а најлоши се прогнозите за Украина, чиј БДП се очекува годинава да падне за 45,1%.